Во Њујорк е во тек годишната 75-та сесија на Генералното собрание на Обединетите нации. Но годинава светските лидери не се во Њујорк. Туку, поради пандемијата, своите говори ги испраќаат преку видеопораки, а состаноците се одржуваат онлайн. This is all new to us. The idea of going to a virtual format is relatively new to the United Nations, just like it is to the rest of the world. Но виралниот формат ги прави Обединетите нации, како и другите организации, по-подложни на сајбернапади. Експертите велат дека широката употреба на вирални платформи резултира со зголемување на сајбернападите за 700% во оваа година. Училиштата, бизнисите и разни организации се по-подложни на така наречени Zoom bombing нарушувања, односно кога хакери упаѓаат во видеоконференциите. Вратата е отворена и за многу посериозни упади. When it comes to organizations like the United Nations, again, you're talking about an organization that many, many different hostile actors stand to benefit by either gaining inside information about what the UN is doing or by altering that information or by changing that agenda. Сајбер нападите заради уцени се зголемиле за 41% во минатата година. Со таквите напади, хакерите можат да ги блокираат податоците на личности или организации и за одблокирање бараат одредена сума пари. Американски градови, меѓу кои Атланта и Балтимор, беа таква цел пред известно време. Обединетите нации исто така се соочуваат со можен таков напад и со закана од хакери за упад во компјутерските системи заради кражба на видеа или транскрипти. You may also see people looking to repurpose the video for disinformation reasons. You see people sort of editing video these days and trying to use it for whatever their political agenda is. Но кој би извршил таков напад и зошто? So I don't think you're going to see ISIS or Al-Qaeda trying to use the internet to sabotage the UN, but there are a variety of either state sponsors or state sponsored actors or state actors. Обединетите нации ќе следат како се развива пандемијата, но и технологијата, пред да одлучат за начинот на одржување на наредната сесија на Генералното собрание, дали лично или онлайн. А сегашната онлайн сесија се обидуваат да заштитат од евентуални сајбер напади.